Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва објавуваме. Дали сепак по потреба не применувате двојни стандарди во однос на прашањето за владење на правото? I don't apply double standards in the rule of law. Сега некако сте воздржани. Дали тоа значи дека нема што да изабележите на актуелната влада? Look, we continue to care deeply about democracy. Последно интервју на амбасадорот Бејли пред заминување од земјава. Секоја година за 6% повеќе починати од рак на грлото на матката, а цели региони во земјава се без матичен гинеколог. Јас сум родена во Крушево, како и многу мои сограѓани, меѓутоа јас своите деца ги роди во Прилеп. Дополнително, третина од гинеколозите за најмногу 5 години ќе одат во пензија. Ова е најголемата закана во државата во моментот. 15 години од смртта на председателот Борис Трајковски. Истражителите тврдат дека лоцирале вина. И дошло до одреđenih saznanja i na krajnjem do određenih ljudi koji su trebali da budu odgovorni za ovu katastrofu koja se desila. Обвинителството во Скопје останува на ставот дека нема случај. Кој беше Борис Трајковски и што може да се научи од неговото политичко наследство? Председателот Трајковски беше визионер. Прилично лесно преминуваше преку партиски линии. Значи, некогаш не сме свесни што имаме. Останете со нас, со најавените содржини се враќаме по кратка пауза. По 4 години мандат како амбасадор на Соединетите Американски држави, Джес Бејли оваа недела заминува од земјава. Вечерва е во студиото на 360 степени за да разговараме за некои актуелни теми, но и прашање што го обележаат целиот овој 4-годишен мандат. Добро вечер, добре дојдовте во ова последно политичко интервју за време на вашиот амбасадорски мандат. Thank you very much. It's great to be here, and I can't think of a more appropriate place to be here for my final interview in North Macedonia. Добро, благодарам. На почеток за најактуелното, тензиите поврзани со барањето на судот за одобрување притвор за пратеникот на ВМРО ДПМН Трајко Велјановски, поранешен председател на Собранието. Спикерот Тала Џафери синоќа прекина седницата под нејасни околности. Пратеници на СДСМ како подпредседателот на партијата Мухамед Закири, но и пратеници од опозицијата како лидерот на Алијанса за албанците Зијадин Села го обвинуваат Џафери, а и Дуи за договор со ВМРО ДПМН да не му биде одземен имунитетот на Велјановски. За волја на вистината, ова не е прваков пример. Џафери ја отвори и никогаш не ја продолжи седницата за одземање на имунитетот на уште еден пратеник, екс-министер, тоа е Љупчо Димовски. Што е вашиот коментар за оваа ситуација? Well, I would say, first of all, that this is obviously a situation that is being discussed among the parties in the parliament in Macedonia as it should be. We have said, and many of your partners have said, that it is very important not only for the citizens of North Macedonia, but also for your partners to have an accounting for the events of April 27th. There are new cases that the public prosecutor has opened, and they've requested the detention of the former Speaker of Parliament and a current sitting parliamentarian, Trajko Veljanovski. Both of these issues, the accountability for April 27th, but also the lifting of the immunity of a parliamentarian, are very important issues. They need due consideration. So I think this is taking place in your political system, and we'll see where they come out on this. This is a sovereign decision for the parliament to make. And so this needs to be weighed against the issue of accountability as well. I would say one observation, though, is that this is about the question of a detention, not a question of whether a case goes forward by the public prosecutor. That is the public prosecutor's decision. This is about simply the detention
of a sitting member of parliament. Нема да влезете во коментирање на алузиите за договори ДУИ ВМРО ДПМН. I'm not gonna. There are lots. I'm sure there are plenty of commentaries out there of what this means, who's talked to whom, and all of that. I'm not going to get into that. We're looking at the fundamental issues that it is a serious matter. The detention of a parliamentarian, that is a serious matter. It is also a very important matter to have an accountability for the events of April 27th. Целото интервју со амбасадорот Бейли ќе го видите малку подоцна во емисијата. Меѓу другото го прашуваме. Во една фаза беше донесен закон за амнестија, дали не беше платена превисока цена во однос на владењето на правото. Имате ли впечаток дека СЈО се почесто реагира на политички импулси? Дали при тоа мислите дека кај СЈО треба да останат во посет и прислушуваните разговори и СЈО да може и понатаму да отвора случаи врз основа на индиции од прислушуваните разговори? И додека политичките надмудрувања доминираат на сцената, под радарот на јавниот интерес поминуваат теми што живот значат. Секоја година во земјава за 6% се зголемува бројот на починати од рак на грлото на матката. Проблемот добива на специфична тежина ако се знае дека има цели региони без матичен гинеколог, а и таму каде што ги има, голем број од нив наскоро ќе заминат во пензија. Маја Пероска. Во 2012 година државата предвиде на секои 3000 жени постари од 14 години да има по еден гинеколог во примарната здравствена заштита. 7 години подоцна, 3 града во Македонија немаат ниту еден. Јас сум родена во Крушево, како и многу мои сограѓани, меѓутоа јас своите деца ги роди во Прилеп. Значи, гинеколози во нашата здравствена установа во општина Крушево немаше од кога јас знам за себе. Во некои градови во кои ги има, гинеколозите се пренатрупани со пациентки, а и од нив половината ќе одат во пензија во следните 15 години. Ова е најголемата закана во државата во моментов и тука треба итна реформа, мерки кои што ќе го надокнадат кадрот кој што заради возрастната граница нема да биде веќе на располагање по државата. Каде недостасуваат гинеколози во Македонија и зошто ги нема? 360 во потрага по одговорите. Крушево е град со околу 5000 жители и е жив споменик на Првата република. Не само поради автентичната архитектура, туку и поради здравствената заштита својствена за почетокот на претходниот век. Крушевчанки немаат ниту постојан, ниту привремен гинеколог и покрај долгогодишните барања на јавната здравствена установа до Министерството за здравство. Еве еден пример, и да имаме гинеколог кој што ќе доаѓа еднаш или два пати во месецот во Крушево, тој прави само преглед. Додека терапијата која што ќе ја препиши или натамошниот, да кажем, начин на лекување дефинитивно треба да биде пак проследен кај матичен гинеколог. Читав интервју со еден доктор кој кажува дека во Словенија ракот на грлото на матката се третира како излечива болест. Кај нас од таа болест умираат и млади девојки. Значи, ако вие немате превенција по себе, ќе не можат ни да ве излечат докторите. Причината што Крушево нема гинеколог е економската исплатливост. Уште од 2007 година, кога е извршена целосна приватизација на избраните гинеколози во Македонија, во Крушево не се пријавил ниту еден специјалист по гинекологија и акушерство, кој би ја извршувал функцијата на матичен лекар во градот. Немањето матичен гинеколог во градот, според локалниот младински совет, придонесува лицата под 25 години да не покажуваат проактивност за своето здравје, особено кога станува збор за мала средина. Веќе уште од помала возраст младите се решаваат да стапат во сексуални односи со нивните партнери, па можеби една од причините според мене за ниската бројка на посетеност на младите на преглед, да одат на преглед на гинеколог е токму тоа, дека што ќе кажат другите, она стравото до колината, од етикетите кои што подоцна би биле залепени на нивниот грб.
Од вкупно 30 здравствени региони во земјата, освен во Крушево, матичен гинеколог воопшто нема и во Македонски Брод и Демирхисар, покажува ново истражување на невладината организација Хера. Националниот стандард од 3000 жени постари од 14 години на еден гинеколог е исполнет само во 12 региони. Во останатите 15 региони има пренатрупаност. Рекордер е гинеколог од Тетово, кој има близу 3 пати повеќе пациентки од предвиденото, или 8679. Напорот е голем, нормално дека бројката е респектабилна, али поради недостаток на гинеколози уопште во државата, сепак тие пациентки треба да бидат услужени, така да немаме ни можност, ни како, ни зашто да не ги регистрираме. Но иако на терен недостасуваат, на хартија Македонија има поголем број гинеколози и од развиени европски земји, но се лошо распоредени. Од една страна, 143 гинеколози во примарната здравствена заштита се едва и половина од потребното. Од друга страна, во секундарната здравствена заштита има 98 гинеколози, што е 3 пати повеќе од утврдениот демографски стандард. Како во регионите каде што нема доволен број на кадар и обратно, доколку ги има на секундарно, ги нема на примерно, ние ќе ги обслужуваме регионите, односно самите градови, да речеме урбани и рурални средини, и тоа може да се случи само со искористување на вкупниот потенцијален кадар, кој што во моментов кадарот кој што е на терциерно и на секундарно не се користи како така, ако имаме на располагање, тоа може да се стави во потреба уште, да речеме, во многу скора иднина. За примарното здравство да биде примамливо за гинеколозите, од нивното здружение велат дека се потребни стимулативни мерки, бидејќи малите средини им се економски неисплатливи. Решението може би било во заеднички договор на државните институции, Фондот за здравство, Министерството за здравство, со матичните гинеколози кои што се од регионот, од блиските градови до оние средини до оние градчиња кај што немаме матичен гинеколог, со еден договор кој што би бил стимулативен за колегите да одредени денови во неделата ја обавуваат својата пракса и во тие средини. Каде и да се бара решението, мора брзо да се најде. Дополнително што половина од гинеколозите во земјава се постари од 50 години, од кои најголемиот дел имаат уште 5 години до пензија. Ова е најголемата закана во државата во моментов и тука треба итна реформа, мерки кои што ќе го надокнадат кадарот кој што заради возрастната граница нема да биде веќе на располагање во државата. Имаме само одлив на матични гинеколози, меѓутоа прилив немаме никаков. Ако ова продолжи така, може да стане сериозен проблем. Треба да се направи некоја стратегија за да може да има нови гинеколози кои ќе ги заменат истите за да се продолжи истото темпо со опфатеност на регионот со доволно гинеколози. Додека се чека решение, неодамнешно истражување на друга невладина организација ЕСМ покажа зголемена смртност од рак на грло на матката. Во секоја следна од последните 5 години од оваа болест починале 6% повеќе жени. Превентивниот преглед на гинеколог, што е и национална програма, може да значи живот, ако има каде да се направи. Утре се навршуваат 15 години од авионската несреќа во која животот го загуби претседателот Борис Трајковски. Ова е повод уште еднаш да ги отвориме наодите од двете спроведени истраги за причините за падот на владиниот Кингер, но и да се подсетиме кој беше политички Борис Трајковски. Можеме ли нешто да научиме од тоа? Зоран Јовановски од Скопје, Сараево и Ротимље. Дваесет и 26 февруари 2004 година. Владиниот авион со претседателот Борис Трајковски, 6-члена делегација и 2 пилоти не стигна до Мостар. Чули се да се чула експлозија и тоа е тоа. Ништа, ни они детаљно нису знали ни где е, ни шта е, док и ови сами нису открили. Локацијата на авионската несреќа е Матич Брдо, кај селото Ротимље.
но на официјална потврда се чека 24 часа откако авионот го снемува од радарот. Sve je bilo spaljeno, dakle, bio je sve u gareži, dijelovi aviona su bili razasuti na sve strane, vidjelo se tu i dosta nekih stvari, ali je vidjelo i sve su bile izgorele, bukvalno. Првата истрага заклучи дека причина најверојатно е пилотска грешка. Беше направена и втора која дополни дека придонес имаат и системски недостатоци во одржувањето. Mi smo apsolutno spremni bilo kojoj kritici i bilo kojim informacijama od bilo kojih eksperata na planeti Zemlji. Neće promijeniti ni jednu tačku, ni zapetu u tom izveštaju, definitivno. Контроверзната смрт само го зацементира местото на Трајковски во историјата, како редок светол лик на балканската политичка сцена. Представителот Трајковски беше визионер кој што ја сакаше Македонија, ги сакаше граѓаните на Република Македонија и он многу често на нас во кабинетот сакаше да ни каже јас сум тука да им служам на граѓаните на Република Македонија, а не тие мене. Имаме официјална потврда дека авионот е на председателот, во кој што патуваше председателот со неговата делегација, дека е паднат. Имаме потврда од два извора, и од федералните власти на Босна и Херцеговина и од СВОР кој што го контролира воздушниот простор на Босна и Херцеговина. По 15 години, местото на несреќата лесно се наоѓа. Ридот на целото Ротимље изгледа поинаку од снимките по кои го паметиме. Обраснат е со вегетација. Подсетник за несреќата е спомен обележието, изградено една година по трагедијата. Мирно небо, какво што е денеска над Матич Брдо, е важен предуслов за мирен лет. Но кобното утро на ова место имаше густа магла. Следуваше уште побурен период на истраги, со различни информации за причините за падот на авионот, кои донесоа и многу сомнежи. Малкутемина жители кои до денес останале во Ротимље се сеќаваат дека дента имало големо движење во нивното село, додека потрагата потоа се преселила во Столац, за утредента повторно да се врати близу нивното село. Bila je ta jutro kiša, padala je, bili smo unutra, mi nismo ništa čuli. Samo smo vidjeli, kasnije čuli na radiju, televiziji da su javili da je pano avion. I u tom momentu smo mi onda počeli dolaziti odozdo uz naše ulice, policija, auta i ajfor, što ja znam koji još to se jutro. I oni su išli gore prema našim brdima, tražili, onda su kasnije dosjetili da je prema Stocu i na Stocu se ta tragedija dogodila. I oni su taj dan su tamo išli na Stolac i na Stoca tamo i tamo su tražili. I tek jutro su onda mi vidjeli gore da smo čuli da su ovdje našli u našim brdima da je pano taj avion. Градчето Столац, каде првично го барали авионот, е оддалечено 15 на километри. Новинарот Нермин Бисе, кој од ова место, ја потврдува верзијата на жителката на Ротимље. Već u 9 sati i 30 minuta ja sam bio prošao bukvalno par kilometara pokraj mjesta gdje je avion pao. Samo tada nismo znali da je tu pao avion jer su jake snage SFOR-a, NATO snage, blokirale prilaz upravo tom mjestu. Се до следниот ден кога на новинарите им е дозволен пристап до местото. Dugo nisam zatvarao taj dosje Trajkovski upravo zbog stvari koje su onako bile pomalo nelogične u istrazi i što se nikada nije došlo do toga da SFOR ne da svoju verziju događaja. Dakle, SFOR nikada nije rekao uslijed čega je to došlo, nego su čak nisu ni komentarisali. Oni su prepustili to bosansko-hercegovačkim institucijama i komisiji da ona utvrdi i da ustanovi. Во главниот град, Сараево, изминативе 15 години се формираа две комисии кои спроведоа две истраги и објавија два извештаи.
Со првата истрага раководеше Салко Бегиќ, кој во извештајот најмногу се фокусира на процедурални грешки при приодот за слетување. Бегиќ поради здравствени проблеми одби да даде интервју за 360 степени. Омер Кулиќ ја спроведе втората истрага, а извештајот беше објавен во 2014-та. Покрај пилотски грешки, тој лоцира и други системски пропусти. Mi smo išli toliko daleko da smo uočili koji su bili indirektni i direktni razlozi. Mi smo ušli tamo zašto se nešto dešavalo, zašto je neko nekom dao dozvolu za letenje, zašto je neko registrovao neka sredstva, zašto nisu radili neki uređaj na avionu, zašto je bila organizacija u tom servisu vlade Makedonije tako kako je bila napravljena. Znači, mi smo apsolutno sveobuhvatno radili i došli smo do određenih saznanja i na krajnjem do određenih ljudi koji su trebali da budu odgovorni za ovu katastrofu koja se desila. Но и за Кулиќ останало мистерија, што се случувало во првите 24 часа по падот на авионот и зошто силите на СВОР не дозволиле пристап веднаш. Oni su u roku od sat vremena posle udesa našli mjesto udesa i to je nedvojbeno tačno. Oni su to sakrivali i krili. Ja sam se obraćao tim međunarodnim snagama, međutim nikad nisam nikog odgovora od njih dobio. Pretpostavljam, znači ovo je pretpostavka moja, da su ti međunarodne snage otišle da presnime sve, da on napravi neku svoju mini istragu, da vidi da li su oni odgovorni za to. Kada su vidjeli da nisu odgovorni, a nisu bili, stvarno nisu bili odgovorni, jer ja sam preslušao te razgovore, oni su da to sve dali, rekli evo tu je tako i dalje. Кулиќ го предаде својот извештај на македонското обвинителство, но не знае што се случило потоа. За судбината на втората истрага прашавме ние. Од јавното обвинителство ни одговорија дека по првиот извештај не е покрената постапка за кривична одговорност, бидејќи немало елементи за такво нешто. Бил разгледан и вториот извештај. При тоа не се утврдени нови докази поради кои би се преотворила истражната постапка за настанот. Да не кажам за мене. Председателот Трајковски, пред да биде избран на таа позиција, беше заменик министер за надворешни работи. За време на косовската бегалска криза ја дава познатата изјава, со која се зголемува неговата популарност во јавноста. Јас ќе ви предложам нешто конкретно. I will give you a concrete proposal. Пратете 100 авиони на Скопскиот аеродром. Send 100 airplanes at the Skopje airport. Пренесете ги во Стокхолм. And transport the refugees to Stockholm. Изјавата е одговор на тогашниот заменик министер Борис Трајковски на прашање на шведски новинар за нехуман третман на косовските бегалци од македонските институции. Мислам дека се работи за најголемиот мит поврзан со Борис Трајковски. Тој вели ако ние не знаеме, вели еве ги авионите, земете ги бие за Стокхолм. И тоа воопшто не прозвучи добро кај етничката албанска заедница и со право. Подоцна требаше многу напори од негова страна да се вложат, тоа да го поправи. И конечно затоа што неговиот избор во 99 контроверзен како што беше неспорно, сепак на неговото конто донесе огромна бројка на албански гласови. Ај достап за нивна помош. Јалак, да. Трајковски како ниеден друг председател во независна Македонија успеа да се издигне над интересите на партијата што го предложи за шеф на државата и да делува во интерес на сите граѓани, особено за време на конфликтот во 2001-та. Тој и тогаш државниот интерес и одговорноста ја стави пред партиските релации. И меѓу другото имаше очигледна и јавна конфронтација со тогашниот премиер во месеците на почетокот на кризата 2001 година. Прилично лесно преминуваше преку партиски линии. СДСМ, ВМРО и во албанскиот блок. Тој беше член на ВМРО ДПМН, меѓутоа најблиската група околу него на соработници не беше од ВМРО ДПМН. Ќе остане запаметен по исклучително блиските односи со тогашниот американски председател Џорџ Буш и со многу други светски и регионални лидери. Трајковски беше таков човек кој што знаеше да направи пријателство со неговите колеги кој што е прво лично, а после и формално како двајца председатели. Boris Tchaikovsky and I became a very good friend of his over the years, and he a good friend of mine. And we worked through the problems in Macedonia to the point now where Macedonia is in a stable footing. И ние бевме првата криза на тогашната нова американска администрација под лидерството на председателот Буш.
И имавме многу големо внимание во таа смисла. Во Бела куќа сме биле заедно во неколку наврати со председателот Буш. Имаше многу блиски луѓе и пријатели во Американскиот конгрес. Како ќе се поставеше Трајковски во однос на актуелните политички случувања ако беше жив? Кога беше кревањето на знамето пред зградата на владата, се подсетивме со некои луѓе од тоа време кои му беа блиски. Ја мислам дека тој ќе беше најсреќен во тој момент. Затоа што за него НАТО, прво НАТО, па подоцна Европската унија се разбира, беше апсолутен политички приоритет. Евроатлантските интеграции, членството во НАТО и во Европска унија беа екстремно високи на неговата агенда. Тој секаде се залагаше и кажуваше зашто Република Македонија треба да добие покана и зашто треба да стане членка на НАТО и Европска унија. Во поглед на актуелните политички ситуации, дозволете ми да не одговорам на тоа прашање, бидејќи сепак не би сакал со хипотетички одговор да го коментирам како би поставил председател Трајковски денес. И тој имаше неверојатна популарност надвор, а рейтингот почна да му расте дома, особено од кога го загубивме. Значи, некогаш не сме свесни што имаме. Јас верувам во граѓаните на Република Македонија и убеден сум и дека сите заедно ќе направиме она што историјата, но уште повеќе и днината го бара од нас. И днината го бара од нас. Видовте вечерва во 360 степени гостува американскиот амбасадор Джес Бејли во неговото последно политичко интервју пред завршување на мандатот во земјава. Во продолжение остатокот од разговорот со него. Втор пат го нагласувате тоа дека треба да има одговорност за настаните од 27 април, но и самиот сте свесен дека во една фаза беше донесен закон за амнестија и дел од луѓето кои што беа обвинети за тие настани од 27 април беа амнестирани. Дел од нив пратеници кои што потоа беа дел од мнозинството кој што гласаше за уставните измени кои што произлегуваат од договорот од Преспа. Дали не беше платена превисока цена во однос на владењето на правото, што неспорно е важен принцип во една демократија? Right. Well, I would make two observations. First of all, this is a country, North Macedonia, that is in need of some reconciliation, where the divisions are very sharp. The issue of the amnesty was designed to bring some of that reconciliation together for a very important larger purpose. Амбасадоре, верувате навистина дека ова може да биде подведено под помирување? Look, the amnesty law was designed to help bring about reconciliation and overcome strong differences. This is not the first time that there have been amnesty laws used in Macedonia for ending a political conflict and bringing sides together. In this case, that amnesty law certainly helped members of parliament support the Prespa agreement. And that's a very important thing for the country going forward. This is something that 75% of your citizens support Macedonia's membership in NATO and the European Union. So I think it was adopted in an open, transparent manner by Parliament, number one. Number two, it did not stop the issue of broader accountability for the events of April 27th. That process, as we've just discussed, goes on, and indeed the investigation has expanded somewhat since those laws were passed in December. So I think you're going to have to, if you're looking at this as was it too high a price to pay, you're going to have to look at this in the broader context of Macedonia's progress towards its strategic goals, and in the context of how these cases play out within the legal system. You have the case that was just opened, but you also have the final arguments
in the original cases on April 27th. So that the key principle of accountability, I think, for the events of April 27th is preserved. Дали сепак по потреба не применувате двојни стандарди во однос на прашањето за владење на правото? I don't apply double standards in the rule of law. In this case, the parliament voted a law and the courts applied that law. Correct? The sovereign parliament of North Macedonia voted a law to amnesty a certain number of certain class, shall I say, of defendants in the case. And they had to apply for the amnesty. That law was carried out. Знаете дека And the issue of accountability for April 27th continues. Знаете дека и председателот Ѓорѓе Иванов имаше законско право да ги помилува личностите што ги помилува. Па вашата реакција тогаш беше многу критична. It was indeed quite critical, but I think there's a significant difference there. The first is that pardon law, or those pardons, were stopping all legal processes in those cases, in the named cases. So there were going to be no legal processes, there was going to be no courts going through this. The amnesty law that was passed in December did not stop the legal processes, the broader legal processes of other categories of defendants. Those who were involved in actual violence, those who were involved in the planning and so forth of April 27th. And those continue out. We'll see how those cases are decided. So I think there's an enormous difference between those two issues. I can understand people being upset about it. I can understand that. But at the same time, I think you have to look at broader issues as well. And indeed, this was part of a reconciliation package, if you will, that helped bring about the votes for Macedonia's, the constitutional amendments that have allowed Macedonia to now have NATO membership very close to becoming a reality. Добро, можеме да продолжиме оваа дебата, но јас ќе запрам овде. Кога сме во овој корпус на теми поврзани со работењето на судството, јавноста дозна дека сте испратиле писмо на неколку судски адреси, во кој што меѓу другото поедноставено велите не користете го името на амбасадата и не зацкривајте се зад името на амбасадата кога носите определени одлуки. Зошто навистина решивте да го испратите тоа писмо? We wrote that letter after hearing repeatedly from various people that the Americans had said this about this case. The Americans had said that, all of which was just misusing our embassy, our government's name. We are quite clear that we believe that justices should apply the law and apply the facts to the law in judging cases. We've worked with judges for many years. That's what we try to convey. That's our advice on a case, is apply the law and apply the facts. And that's how you judge a case. We don't have an opinion on the outcome. That's not our role. We've provided training programs and that sort of thing. But so when people say the Americans have said do this, that's just misuse of our name and our views. Кому се го пративте тоа писмо? We sent the letter to Judge Jolev, and we sent it to some other addressees as well. Again, most of the issues we were hearing about were on cases that were in the Skopje 1 court, that we did this, that we did that. So we addressed it to the president of the court, as I think is normal. Добивте одговор? We didn't receive an answer, except that I think they appreciated the letter and appreciated the clarification that we made in the letter, which was things they already knew from their interactions with us.
Тоа што сте го пратиле до председателот на Основниот суд Скопје 1 Џолев, значи дека и од него доаѓале таков тип на изјави? The point wasn't to address any particular accusation. It was the accumulation of these things that we were trying to address. So that it was sent to the president of the court was because of his position. Дали по писмото запреа гласините? Дали се уште слушате такви гласини? I don't hear those rumors very much now. That's true. I think it's also important to note that I think the letter is out there in public. So we're pretty transparent about what we do. Што мислите за досегашната работа на специјалното јавно обвинителство? Имате ли впечаток дека, ќе ги цитирам колегите од Призма, дека СЈО се почесто реагира на политички импулси? As a general matter, on the work of the special public prosecutor, that office, that institution has made very important strides in North Macedonia for combating corruption and abuse. If you look at how such cases were handled, say pre-2015, 2016, when it actually began to operate, that institution has developed a very good capability of handling complex cases of corruption that sometimes involve financial matters, and has been able to go through the wiretap materials and indict now around 20 cases. Those cases are proceeding. We think those cases need to proceed to their logical conclusions. The special public prosecutor has done this initially under some very, very difficult circumstances, I would say, where there was a lot of opposition within government circles to its work, and even, I would say, within the judiciary. That work is important. It's important for not only accounting for the events, the wiretaps, but I think it's also important as a more general matter, as a measure of North Macedonia, commitment to fighting corruption and abuse and not allowing impunity. So this is a very important capability. It's an important capability that right now the government is looking for the way for it to continue in the future. Whether the public prosecutor is operating under political impulses or not, I'll let others judge that. But what I would say is we think, as I just said, in terms of how legal procedures go, it's important that they follow the facts in the crime and that they, when there's criminal activity, and prosecute according to the facts they find. It should not be a matter of who is in office and who is not in office as to whether they become subjects of investigations and so forth. In terms of the public prosecutor, are they acting on political impulse? I think I'll let others judge that. But I think that prosecutors should operate not on political impulse, but on prosecuting crimes. Споменавте дека владата, рековте сега, ги разгледува опциите за модалитетите како и дали СЈО да продолжи да постои. Што мислите вие? Right. Well, what we've said, and I think we and other international partners have focused broadly on the importance of this institution proceeding. The institutional arrangements may change. What's important, I would say, is first of all that the cases that have been indicted are able to be concluded, and these are not necessarily quick and easy trials. That's the first thing, that there needs to be an accounting for those cases. Secondarily, that the institutional capabilities of the Special Prosecutor's Office, bringing prosecutors together with investigators, specialized training, for example, in financial crimes, bringing those capabilities and keeping that capability going forward.
whether it is part of the public prosecutor's office, remains fully autonomous, or becomes a part of the public prosecutor's office. That's the second thing. And the third is that the law not be used, the reform law, not be used to, for a way to escape accountability, if you will, among officials. The law should not be used to allow people to, if you will, slip through the cracks. Да се обидам да помогнам со едно дополнително прашање. Овде, вие ги споменавте случаите за кои веќе има обвиненија, но кај СЈО има случаи за кои што обвинителството има отворено истраги и предистраги. Што со тие случаи? И уште едно важно прашање. Дали кога го велите ова третото, да не се обидува некој со законот да ја избегне одговорноста и правдата, дали при тоа мислите дека кај СЈО треба да останат во посет и прислушуваните разговори и СЈО да може и понатаму да отвора случаи врз основа на индиции од прислушуваните разговори? With regard to the first question you asked, which is about those cases where there are pre-investigations or even announced investigations but not indictments. These were started after the 18-month period for indictment that was set out in the original law. I think that's going to be a matter for the government, for Parliament, to decide about how that moves forward. And they will, if the SPO, the special prosecutor, is not able to continue those cases, I think the public prosecutor has said that they would look into them and see whether they can and would pursue them. And I think that's the important thing, is that the cases be able to proceed. Now, the secondary question is, will they be able to use the wiretap materials? I think it's important to understand that, at least from what I know of the cases, that the wiretap materials constitute only a part of the case, that there are other elements of evidence that the special prosecutor has developed, financial records, all sorts of things, testimony of individuals that put the case together. So whether or not the wiretap material can continue to be used as evidence in a case, again, that's going to be a decision within the proposal of the law, but also within the Parliament. And indeed, that question may at some point go to a higher court for ruling. So the importance is, I would say again, that the prosecutor, be it the special prosecutor or the regular public prosecutor, be able to pursue cases, investigations of abuse, of corruption, and so forth. Apply the law as it is. They don't get to write the law; they get to apply the law, and move forward. The use of the wiretap materials was a controversial thing. And so that is something that Parliament will look at again. Што мислите за така нареченото правно мислење што го донесе Врховниот суд, со кое практично се што има преземено СЈО по 29 јуни 2017 се смета за незаконско? The Supreme Court, in its non-binding, at least officially, opinion, has ruled on the issue of whether the 18-month deadline applies according to the calendar, or whether it applies for when the materials were received. That was never a matter of settled law here. So it has always been an open question. I think what the important thing is, and in reaction to the Supreme Court's decision, was that the special public prosecutor and the public prosecutor said that they will proceed if this
if courts adopt this ruling, that they will look for ways to transfer those cases to the public prosecutor, and then they would be able to proceed. So I think, again, the importance is that the allegations of abuse and corruption are pursued, whether it be by the special prosecutor or the public prosecutor, or by the special public prosecutor merged into an office or an entity under the broader general guidance of the public prosecutor. So the importance is what happens, and that remains actually to be seen. Амбасадата беше многу гласна за демократското назадување во годините од владењето на ВМРО ДПМН. Сега некако сте воздржани. Дали тоа значи дека нема што да изабележите на актуелната влада? Look, we continue to care deeply about democracy, about the independent judiciary, about the rule of law. We continue to talk about those issues all the time. I would say now the difference is that I think you find much more public discussion, much more critical discussion between the government and the media, civil society, and so forth about these issues. People are not only pointing out areas quite openly of where the government is perhaps not living up to some of the promises it made. It's pointing out issues of abuse. For example, the current discussion that's talking about clientelism and nepotism and so forth. That those issues are being brought up, that those are being discussed by journalists, by civil society, by citizens quite openly. That's a normal functioning democracy. The issue is not whether or not there are faults about it, but the issue is, are those being discussed and handled through politics, through institutions? And I would say there is a difference there. Where we see issues of concern, we will continue to talk about them. We have our annual human rights reports and so forth. We will continue to do that. Амбасадата објави едно интересно видео во кое одговарате на 50 прашања, но не одговарате само едно прашање. А ве прашуваат кој ви е омилен премиер, Груевски или Заев. Ќе одговорите вечерно? It doesn't really matter whether or not I have a favorite. What's important is who the citizens of North Macedonia elect. And we respect the choices that your citizens make. So it doesn't really matter whether I have a favorite or not. Што мислите за опозицијата и незината улога? Сметате дека таа со новото раководство се реформираше себе си во однос на стратешките правци? We honestly had hoped that the opposition would, at the time, support the Prespa agreement. We think that was a good agreement that is in line with the strategic perspectives of North Macedonia, its desire for European integration, membership in NATO and the EU. We understand the difficulties of supporting the agreement, but at the same time, we would hope now that the opposition, both the opposition and the government, can focus on issues of unity, where there's a broad consensus, I would say, within this country on many issues, issues that need to be resolved. I would say rule of law is one of those. Other of them are more practical things, such as pollution in Skopje, that these are issues which should bring parties together in constructive discussion. I would hope that the opposition would continue to support North Macedonia's membership in NATO. It has been committed to that for many years. It may not have supported the way in which this agreement came about, but now this is the reality. This is a great opportunity for the country. So we would hope that they would do that. They have a very important role in the functioning of democracy here, and I would hope that they will do that.
in terms of reform inside the party, that's the party's business. But we will. Да. Кога сме кај договорот од Преспа, сега целиот процес практично по потпишувањето на пристапниот протокол за Северна Македонија во НАТО е на ратификација кај земјите членки. Може ли да се проценува кога во Сенатот на САД ќе се случи ратификација на пристапниот протокол? Well, as you know, the United States, there's broad support in the United States for North Macedonia's membership in NATO. You just saw recently the letter from President Trump on this, but that's been also reflected by statements from various members of the Senate and the House of Representatives. The process for our ratification is a process that was developed when Poland, Czech Republic, and Hungary joined in 1999. And it's a very deliberate process. This is a very serious matter, becoming a treaty ally of the United States and 29 other countries. And so the process, there's a certain number of reports that the administration, the State Department, various other departments of the government report to Congress. Those reports are then evaluated by the General Accounting Office. And then when that is done, the Senate Foreign Relations Committee will begin the formal process of hearings and ratification. We just had Senate staff, senior staff here last week explaining this process to government officials. They are hoping to complete this process sometime in the fall. But it is a deliberate process and it does take some time. Го споменавме Конгресот, никогаш не слушнавме што се случи со истрагата на Канцеларијата за отчетност, Government Accountability Office, за начинот на кој што се делени парите од американската помош во земјата, истрага што би требало да ве вклучува и вас. Right. The GAO report, report on those activities, it continues. We have answered numerous questions from them here and in Washington, various agencies within Washington. You'd actually have to ask them and the Congress when they expect it to be out, but from what I've heard, they're expecting it to come out maybe sometime in the spring or summer. But they've reviewed several years of U.S. assistance and U.S. involvement, and we'll see what they have to say. The key part here is that Congress has the right, through its independent investigative arm, that is the GAO, to ask questions, and we answer the questions. And that's how our process works. We didn't have anything to hide here. And so we answered all the questions as best we could and provided documents, and so it's a pretty exhaustive process. Добро, завршуваме со интервјуто. Вие заминувате оваа недела од Северна Македонија, дојдовте во Македонија, заминувате од Северна Македонија. Што ќе ви биде, амбасадоре, прва асоциација за земјава по заминувањето? My association would be over the 4-year period. It was not necessarily an easy period, but it's one that is allowing a much, much deeper partnership and relationship between our two countries, between the United States and North Macedonia, with you're on the cusp of becoming a treaty ally of the United States. That's a big deal for my country. I think that will be a contribution to peace and stability in the region, and I think it will also help this country very much move forward more securely, more sure of itself in the world, for a more prosperous, inclusive, and secure democracy. So that's going to be my impression, is that through all the ups and downs and the turmoil, we're going to have a better and even deeper relationship. Малкумина може би се сеќаваат дека дојдовте на 10 февруари 2015-та, само еден ден по првата пресконференција на Зоран Заев, на која што прв пат беа објавени прислушувани разговори. Практично дојдовте среде голема политичка криза во земјата. Indeed, I think it was a deep political crisis.
And I would say a couple of things about that I think are important. At each key moment in this crisis, whether it be the Priggenot Agreement, whether it be the appointment of the special public prosecutor, whether it be the resignation of then Prime Minister Gruevski to allow for elections, whether there would be elections after the pardons. Each of these things, people said, there'll never be a positive result. We'll never get anywhere. You had the elections, then it became, well, the government, this will never happen. The process has ended. No, it went forward. You got the agreements with Greece and Bulgaria, then it became, wow, well, it'll never pass. We'll never get to that moment where Greece ratifies our membership in NATO, but yet it happened. And what I take away from all of that is that if you think about it in this way, that is something that the vast majority, 70, 80, I don't know, 90% of people supported in this country, that if people focus on those things that unify the country, then you can go a very, very long way and overcome a lot of obstacles. Ви благодарам за ова интервју и ви посакувам се најдобро понатаму во вашиот живот. Thank you very much. Овде не е крај на 360 степени, пократката пауза е саботажата. Напливот на лажни вести и ужасни манипулации кои ги достигнуваат врвовите на лудоста се само систематско вградување колективна страф и недоверба во институциите. Петпарачките портали и самоповиканите opinion мейкери на социјалните мрежи кои диктираат апсолутно неостована хистерија, се само темпирани бомби кои се монтираат во штапските лаборатории, а експлодираат на интернет. Во принцип, креаторите многу често на ваквите кампањи, ако сакате да ги наречеме, доаѓаат од центри на моќ кои што кај нас се главно политички и се поврзани околу политичките партии. Иако одговорноста на медиумите не сме во никој случај да се пренебрегнува, таа на политичарите е несомнена, особено кога наменски се артикулира дезинформација, која нешто потоа се само демантира, со злокобна цел да се предизвика неконтролирана реакција од оние што се засегнати. Нити пак некој од болницата дојде овдека да ни објасни што се случува. За волја на вистината дојде дежурниот доктор, ни објасни диагнозата. Нити пак некој од болницата дојде овдека да ни објасни што се случува. За волја на вистината дојде дежурниот доктор, Се разбира, има и доктори професионалци кои знаат и да ја постават диагнозата, а го знаат и лекот. Ама кога во нивното резиме доминира политика, да тие почнуваат да се однесуваат како вистински аматери и забораваат на амамнезата за тоа како се однесувал нивниот организам кога бил нападнат од вирусот на непотизам. Сестра ви каде е вработена? Да, предостанам јас пред 10 години. Во време додека Дуј беше на власт, ВМРО да помине? Пред 10 години е тоа. Јас сум вице-премиерот пред 2 години. Значи не можете такви корелации да правите. Бевте министер за здравство? Тоа што веројатно треба да им влие како потсетник на сите заборавенковци се нормите кои не дозволуваат да се загуби меморијата, тогаш кога таа, дури и кога се смета дека е архивирана за секогаш, пак се соочува со предизвиците на правото кои го имаат магичното апче за освестување. Ама сега ние и во кривичниот законник имаме кривично дело тргување со влијание. Помина тоа време на романтизам во борбата против корупцијата. Сега сме во времето на лична индивидуална одговорност. Тоа е едно минато во кое антикорупционерката неуспешно се обиде да влезе во политиката. Некој постојано се обидува да го заборава, особено оние кои сакаат да си го исчистат минатото, па не сакајќи ништо да ги потсетува на тие времиња. Форсираат нови факти, креирајќи си слика за некаков историски подвиг кој за жал не им припаѓа. Македонија прв пат има можност да добија председателка, затоа што прв пат имаме можност да имаме жена за председател на Република Македонија. Кандидатот за председател на Република Македонија од Демократската партија на албанците Мируше Хоџа синоќа се представи во Витола. И на крајот, за оние што мислат дека не е исто тоа што е исто. По долго размислување, решив да ја прифатам иницијативата
за надпартиски кандидат. А јас сум непартиски кандидат. Разлика меѓу непартиски и надпартиски кандидат не постои. Единствено што ги двои е тоа што телефоните тогаш немаа предни камери, па поради тоа и не постоја селфија. Толку за вечерва. Благодарам што бевте со нас. Се гледаме повторно в петок од 22. Пријатно.